Можеби не се продава така добро како порано, но кросоверот Equinox е значаен за Шевроле. Со исклучок на пикапите, тој е најдобро продаван модел во целото портфолио на General Motors, заради што без многу двоумење беше подготвена неговата четврта генерација, која ќе располага исклучиво со бензински мотори. Да нема забуна, електричната верзија на Equinox, чија продажба наскоро ќе започне, е сосема различен модел со кој заедничко им е само името. Освен широчината која се зголеми за цели 5 сантиметри, тој ги задржа другите габарити: должината од 4,65, височината од 1,67 и меѓуоскиното растојание од 2,73 метри. Дизајнерски е поблизок до останатите кросовери на Шевроле, кои стилски се засновани на идејата да изгледаат поспортски од поголемите теренци и пикапите. На тој начин се создаваат импресии дека имаат подобри возни карактеристики отколку што 1,5 литарскиот турбомотор со 175 коњски сили може да им понуди. Тој засега е единствен во понудата, иако се очекуваат и помоќни изведби, што ќе зависи од интересот на купувачите. Погонот може да биде на предните или сите четири тркала преку вариоматски или осумстепен автоматски менувач. Заради побогатите пакети опрема и поквалитетните материјали во внатрешноста, цената ќе порасне опасно, доближувајќи се на онаа на електричната верзија. Првите испораки се очекуваат летово. Ќе се продава во Соединетите Американски Држави и Канада, но не и во Мексико, каде ќе се произведува.